Почитувани граѓани, почитувани новинари, предлог буџетот за 2019 година, предложен од владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, е развоен и обезбедува пари за граѓаните, поголема социјална еднаквост и подобра живеачка за сите. Платите ќе растат во сите сектори, за да се зголеми мотивацијата, да се заштити професионалното достоинство, да се зголеми ефективноста во работата. Докторите специјалисти добиваат зголемување на платите од 10 одсто уште од 1 јануари 2019 година. Тоа ќе важи и за останатиот медицински персонал, кој добива повисоки плати од 5 одсто. Со ваквите мерки постигнуваме плата повисока од 90.000 денари за специјалистите, со тенденција до крајот на годината таа да биде 100.000 денари, онака како што ветивме пред граѓаните. Зголемување на платите од 5 одсто ќе следува и во другите сектори. Повисоки плати добиваат вработените во образованието, во детските градинки, во социјалните центри, во судството, во полицијата, во армијата и културните работници. Со ваквото зголемување ќе се зголеми расположивиот доход на домаќинствата, а просечната нето плата во овој период ќе продолжи да расте, според очекувањата за 4,5 проценти на номинална основа. Исто така, во 2019 година ќе продолжи трендот на раст на платите во приватниот сектор, што ќе биде поддржано со владини мерки. Пакетот активни мерки за вработување, како никогаш досега, изнесува 1,1 милијарда денари, со што се очекува намалување на вработеноста на рекордно ниско ниво под 20 одсто. Овие мерки, кои носат повеќе пари кај граѓаните, надополнети со интеграциските политики, прават сериозно придвижување на економијата и носат подобра живеачка за сите граѓани. Буџетот следната недела ќе биде пред пратениците. Повикуваме на конструктивна дебата за дополнителни подобрувања на истиот во интерес на граѓаните. Ви благодарам.